нема што да реагираме кај бугарите за отворањето на бугарскиот културен клуб Цар Борис III. Треба да реагираме кај македонските граѓани, порача премиерот Димитар Ковачевски, запрашан дали побарал од колегите во Софија да ги повикаат оние кои се чувствуваат како бугари во Македонија, да не се отвараат клубови со вакви имиња кои директно ги повредуваат чувствата на македонците. Премиерот вели вината не е кај Бугарија, туку кај нашите државјани кои ги регистрирале овие клубови. Го осудувам отварањето на клуб со такво име. Меѓутоа мора да бидеме свесни дека тој клуб го имаат отворено македонски граѓани. Така да ако треба некому да му реагираме, тоа е на македонските граѓани кои што живеат во нашата држава и кои што треба да имаат чувство за граѓаните кои што имаат резерва спрема тоа име, односно спрема таа личност. Отворањето на клубови именувани по докажани соработници на фашистичкиот окупатор го осуди министерот за надворешни работи Бујар Османи, но порача дека законски не можеме да го забраниме правото на здружување на граѓани. Правото на здружување е уставно загарантирано право. Член 12 од Уставот вели сите граѓани може да се организираат во здруженија, дали политички, во политичка, етничка, економска и така натаму. И тука е недвосмислено дека сите граѓани на Република Северна Македонија може да се организираат во здружење. Исто и позитивните законски прописи тоа го овозможуваат. Го запрашавме министерот дали ако некој посака може да отвори клуб со името на Адолф Хитлер, на што одговор не добивме, не упати да сме прашале во Министерството за правда. Говори дека немаме законски можности да спречиме. Дали законски јас Матеа Петровски можам утре да формирам здружење Адолф Хитлер во Македонија? Да. Навистина во Министерство за правда не можам да одговорам јасно. Откако веќе беа отворени културните клубови именувани по Ванчо Михајлов и сега Цар Борис III, а во најава се уште неколку нови, Ковачевски порачува дека било време да се менува законот околу регистрацијата на овие клубови. Јас сметам дека ние имаме премногу либерално законодавство во однос на формирање на граѓански организации и здруженија и уште пред извесен период Министерството за правда доби задача да направи нов закон за граѓански здруженија и организации. Тие тоа го работат, меѓутоа ги повикувам сите пратенички групи да во тоа учествуваат и не само пратеничките групи, туку и еврејската заедница да земе учество. За регистрацијата на клубовите именувани по докажани фашистички соработници, досега никаква осуда нема дојден од официјална Софија, дури клубот именуван по Ванчо Михајлов беше отворен во присуство на тогашниот бугарски премиер Кирил Петков.